Министерката за култура Ирена Стефоска на денешната пресконференција во влада јавно го презентираше предлог буџетот на Министерството за култура за 2021 година. Таа посочи дека покрај сите предизвици поради корона кризата, во буџетот приоритети остануваат заштитата на културното наследство, поддршката и идеите и креативноста кај младите и ЕУ интеграциите, кои се проектирани и за следната година. Предлог буџетот за 2021 година за културата изнесува 3 милиарди 276 милиони 430 илјади денари или 53 милиони евра. Предлог буџетот за култура во однос на целиот буџет на Република Северна Македонија е 1,23%, а во однос на буџетот за 2020 година е намален за 10 милиони денари. Буџетот за 2021-та велиме дека е реален, прилагоден на околностите и е проектиран во согласност со здравствената и економската криза предизвикана од COVID-19. Стефоска додаде дека покрај тешката економска ситуација успеале буџетот да го задржат приближно ист како минатата година. Скратени се средствата во културата, но тие се скратени и во сите министерства, бидејќи во овој момент се соочуваме со здравствен предизвик, чие побрзо надминување е во интерес на сите нас, на сите граѓани. Ние сега мора да преживееме, за потоа да можеме да живееме. Министерката за следната година најави дека ќе отворат нова програма наречена «Културно наследство во опасност», за која се издвоени 12 милиони денари. Во поглед на остварување на приоритетите во заштитата, Курбиново, т.е. црквата Свети Ѓорѓи во Курбиново, е на врвот. Како приоритет, се разбира, се наметнува и заштитата на црквата во село Матејче, проблем кој е актуелен веќе 20 години. Тука е и конзервацијата на Лешочкиот манастир. Лично отидов во градскиот конзерваторски центар минатата недела за да видам докаде е проектот за конзервација на аквадуктот. Имам убава вест, идејниот проект за конзервација е завршен, а основниот проект ќе биде готов за 2 недели. Ја започнуваме санацијата на куќата на Лазар Личеновски, како и санацији на неколку спомен куќини државава, се разбира како и санација на кровот на куќата на Нијази Бег во Ресен, која што веќе долго време е и Центар за култура. Министерката додаде и дека поддршка ќе има и за младите уметници кои поради кризата останаа без работа, со тоа што е објавен конкурс за проекти од национален интерес во културата, каде, како што рече, фокусот ќе биде токму на младите уметници.